Гостиварецот Александар Радичевски вчера вечер по втор пат се претстави со свои дела на самостојна изложба во Гостивар, во Центарот за култура Асном. Насловена како Фокус, изложбата содржи фотографии и уникатни ракотворби од природни материјали, со посебен акцент на камчињата кои Александар во својата колекција ги има преку 10.000. Оваа изложба, пред се да ги поздравам сите поддржувачи на уметноста, влюбеници на уметноста, на ракотворбите. Темава на изложбава е Фокус, која што вклучува фотографија, со која што јас одамна, уште од мои млади години, да кажам, од полнолетство се занимавам, вклучува рачни изработки, дрвени украси, слики со камчиња и секако дел од колекцијата која ја поседувам од истите. Колку време се работени сите овие дела? Овие дела се работени преку цела година и од поназад. Вклучува дела кои се направени и од последниве недела, месец, да кажам. Независно од тоа колку се стари изработките, тоа нема рок на траење, сепак е уметност и конечно се одлучив, еве, по втор пат тука во Гостивар, а се надевам и во блиска иднина ќе следи изложба и во главниот град. За фотографиите на младиот гостиварец, ликовниот уметник и критичар Ратко Богдановски во каталогот пишува: Урбаната приказна на Александар Радичевски претставува комбинација од ликови, моменти, сцени и предмети од секојдневниот живот, кои сами по себе претставуваат една современа и креативна композиција, која плени со својата спонтаност и едноставност. Дел од синоќешната изложба беа и три ракотворби изработени од малата Ана, ќерка на Радичевски, која од рана возраст покажува интерес кон овој вид на уметност и тргнува по стапките на својот татко. Александар Радичевски е роден 1986 година во Гостивар. Освен самостојните изложувања во родниот град, учествувал на повеќе фестивали и групни изложби низ државата. Изложбата Фокус се реализираше со поддршка на Министерството за култура.